Колку државата знае да го искористи потенцијалот на научната фела во борба против аерозагадувањето? Нема доволно или воопшто слух и интерес за инвестиции во иновативни технологии. Експертите велат истражуваат со донации и позајмена упрема. Така ја креирале иновативната машина за прочистување на воздухот, која тврдат дека може да ги намали отровните честички и до 70%. Се потврди дека намалувањето на загадувањето со помош на високопритисни турбоатомизери се намалува од 30 до 70%, зашто имаме аналитички мерења во тек на овие две години. Сакаме ни биде уште подобро да ја спроведеме нашата аеросолна метода, да ја реализираме, која што ќе се користи не само зимно време за намалување на PM10 частичките, туку и за озонот. Ова е ефтин и краткорочен метод, кој професорите веруваат дека може многу да помогне за намалување на отровите во воздухот, особено во енормно загадените денови. Досега успешно ја примениле во две локални самоуправи, но никој од повисоките државни институции не покажал интерес за нивните истражувања. Досега не сме слушале дека државата се интересира или дека некој рекол, па еве видовме на телевизија, дај овие луѓе ние да ја повикаме, дали ова е паметна работа или не. Досега не сме имале таква средба. Професорите разговарале со неколку општини, но велат се останало само на разговор. Од Министерството за животна средина пак велат досега со нив не побарал средба никој и дека не им е познат ефектот од оваа технологија. Она што може да го кажеме е дека слични вакви иновативни активности може да се применуваат, но само за одредени цели и нивниот ефект е микролокацијски, како на пример примена на прскање во млазеви на градината со цел да се спречи ширењето и да се предизвика депозиција на градежната прашина. Но овие активности не представуваат решение за контрола или намалување на аерозагадувањето во градска средина. А токму вклучувањето на експертската фела во борбата против загадувањето е едно од главните барања на граѓаните и активистите, кои утре на Пладне излегуваат на протест за спас на ова, како што го нарекоа, канцерогено општество. Свикување итна седница на владата, вклучување на експерти, на граѓански сектор во контролите кон големите загадувачи, оние кои што се недопрени до сега. Нивните конкретни барања ќе ги достават до сите надлежни институции и се надеваат дека овој пат нема да завршат во нечија фиока.